ti ne si možela familija da držiš, će središte to. Ta što ja prenesu vam, drugo ja prenesu jedna majka što znaje deka deteto mu je zagrozeno. Nije sakav me ta energija da ja kanaliziramo i da napravime nešto zajedno. Секој од нас викаше од различни работни места, ги викавме тие луѓе и зборувавме за сите наши информации што ние ги имаме. И после ги молевме нив да ги презентираат тие информации до нивните колеги, ако се наставници, например, до ВОВА, која ќе има состанок со родителите. Колку сакаш битка, имаме ѓубре на секаде, имаме кучиња, имаме правен аспект. Ни инспекторат не излегувани. Има луѓе што ни се јавуваат нас, бидејќи не им веруваат на инспекторатот или се плашат. Имаше коментари од жени што ни викаа, абе седете дома тамо, направете некој ручек за децата, значи барате себе да излезете од дома и да се не знам таму вам такви работи. А имаше други жени што не можеа да најдат сила да се борат самите, не само за овој проблем, и за други проблеми. И кога гледаа дека некоја друга жена и некоја друга групација може тоа да го направи, и знаете како им беше, како улеснување. Добро, а ја не можам да се борам, ама има жени што се борат, и тоа беше како надешка и жените. И се осеќа тоа. Се осеќа дека те земат за пример, или ти кажуваат, или вика дојдов тебе да те прашам бидејќи ти си ми пример, знаеш, и го кажуваат тоа. И не можам да ви кажам колку е тоа, не знам, толку емотивно, знаеш, викаш добро, вреди.